Слобода е кога сам можеш да работиш и да заработиш. Слобода е кога сите имаме право да гласаме за која партија сакаме. Нели ја оште кешко, пелиш, нели па? Слобода е да можеш да отидеш на утакмица без проблем. Слобода е да слушаш музика каква што сакаш. Слобода е без обликус, како што сакаш. Слобода е да имаш добра здравствена заштита. Слобода е да се влюбиш во кого сакаш. За нација без дискриминација. Кампања на Комисијата за заштита од дискриминација.